Нови ВМ ми текна на една гениална реченица на Миле Паника за македонскиот починет менталитет. Миле му се обретја на еден копил. Абе, знаеш како се прават глупи деца? А Малио вика арогантно. Нара! Па, оди бе, праше го татко ти. Е, нашиве модерни генерации во изминативе денови полудеа по чипсо таки си по сокот прима. Прима. Добре. И се би било тоа окей, по девизата, нели, младос, лудос. Нели, се да се проба. Само ако чипсо такис немаше 40 грама и не чинеше 400 денари. Исто како и лименката прима од пола литар газирана портоколада 800 денари. За 5 лути компирчиња и пола литро газирана шекерна водичка во време кога луѓе претураат по контейнери, а обштеството е во колапс. Во време кога деца немаат доручек, ручек или вечер и се лечат со SMS пораки. Очигледно модерниве татковци на новиве генерации направиле многу глупи деца. Многу глупи. Исклучително глупи. Да се разбереме. Тука не мислам на сите татковци и на сите деца. Ама... Што бе, тутурутка, треба да бидеш да дадеш 400 денари за 40 fucking грама чипс? Абе, од златен компир, бе, дечки, да не го прават чипсот. Абе, мучнете малку со тоа пинтарите, бе. Абе, не бидете толку глуп, не бидете ко да бе правил, ой, глуп татко. Да не го барале тој компирот со кучиње и свињи ко тартуфи шо бараат, па да мора да е толку скап. Па кило компир е на пазар бе 40 денари, бе 10 пати помалку од 400 денари. Односно, според пресметката, овој компир ми би требало да чини 10.000 денари кило. Ако го продаваат като и чипсот. Какви тартуфи, какви бакрачи бе. Исто и со тоа сокчено прима. Пола литра оранжада, овај рекламирана од некој амерички јутјубер, значи тој курац на бициклу, курац на бициклу са издишаним пневматицима. 400 денари бе. Абе, мислиш дека пиеш некој виски забораено на 3000 метри под вода у Титаник? Па сега као ти си влегол со тој... Овој, како се викаше тој режисерот што го снимаше Титаник, си влегол, си го нашол шишево, си излегол горе на површина, го отвараш, го пиеш, 100 и кусур години старо, 110, 120 години старо. Или некој вино од астелот на Наполеон, пример, ти донесат, која го изалкала по таму у Русија. Е, 7 евра, бре, лименка, бе. Абе, 7 психијатри треба да бе прегледат, бе, цел конзилиум психијатри. Ама, реков, не се не. Реков, не се нервирам, бојче, така реков. Кај гол Хасан, таму и сите турци. Јас и мојот маркетиншки тим, решивме затоа да направиме наш производ. Откако видовме дека сакате да го такис и сакате да го примате, ние решивме да пакуваме наш пијалог за идните генерации скопски глупи деца и други, нели, во Македонија глупи деца. Ова е традиционален, напоменувам, се работи за традиционален македонски пијалок, но ние го ребрендиравме, го амбалажа, у нова амбалажа го ставивме, не, во лименка, да биде тоа многу помодерно. А нашиот производ, оно што ние го правиме, и што мислам дека ќе ги потрефи вкусовите на сите, нели, глупи деца во Македонија, производот е фактички... Пакуваме солен салеп у лименка. Солен салеп. Таков. Густ. Бел, упав. Лигав. Ако стапнеш на него, можеш да се лизнеш, да паднеш на теме, незгодно да се повредиш, кршеници, ово на череп. А, зашто е солен? Тоа бе се, бе... Да, бе, тоа бе мистеријата. От кај се салеп па солен? Зашто е солен? Па, солен е затоа што животот ни е блак, премногу блак, сладок живот, долче вита, прекрасен. Па нели малку да смениме, бе, доста ни од благо, бе, благо, ова, благо, благ живот, благо, благо е, благо, дај нешто солено, бе. Затоа што ние како нација обожуваме сале, бе.
Абе, секој дневно голтаме, Сале. Само кришум. С кришум тоа. Тоа не е нешто што можеш ти, Сале, на јавно место да го голташ. Мора да се интимност треба негде. Вака на отворено, проматка, отворили менката, окей. Ако ти испрска полиција или гради, се салепе, органска работа. Ја се исуши, можеш да го избришеш. Али битно е да натегнеш и гътиш. Тоа фуче, салепе, фуче. Полн со белковини, минерали, јаглехидрати, протеини, витамини. И не смееш, бре, тоа е толку убав напиток, бе. Абе, не смееш да дозволиш да ти капне на страна ништо од лименката кој пиеш. Солен салеп за секој граѓанин во Северна Македонија. А ние веќе, како професионалци, разговаравме со една компанија да ни го полни, само ни рекоа, не можело на лименката да стои македонски солен салеп, затоа што Грција ни го земала поимот македонски. Знаеме, јас им реков, им вратив на забелешкава у мејлов што ни ја пратија, го знаеме тоа, свесни сме. Па солен салеп пија и нашиве овие у политичариве, што беа у преспа, кој ни го менуваја името, да, тамо имаше солен салеп на трпезата после подпишувањето, тоа, тоа. Ама капка, не остаја нашите да капне преубаво, беше, мислам, стварно, и грците тоа, каков салеп еден им спремија, им сервира, тоа, свака част. А грците нормално, грците си пија узо, дзадзики узо. Тие бело, ама и нашиве бело, нашиве малце побело, погусто, овие малце така по... Добро, мраско ќе стаиш узото и оно малце ќе сгусне, ама некако салепов нашиве шо им да го пијат, не е толку густо. Ама како вика старите, кој што се заслужил? Затоа на нашиве после устане им се отвараше кој се врати од преспа. О, толку салеп многу што изголтаа, тоа им се враќаше назад и кој се враќа после нивица тука, многу не збореа ги, немаше по медиуми, нели, тоа им се враќа салеп од назад. Да. Ама јаки се они, а они имаат неверојатни капацитети за да голтаат салеп. Ма чути што ми текна, на идејава од секое лошо излезе добро, кој што вели нашиот народ на Фейсбук. И децава е упал да ги учиме од мали нозе на органска храна. Не, тамо некои вештачки глупости, такис прима го прима. Не бе, го примивме ние такис одамна. Сега е време за солен салеп од лименка. И да не се секирате. Пошто нели, тој ќе се рекламира као солен салеп од Северна. Така? И нормално, у тој случај, веднаш Северина, ја ангажиравме се нафати да го рекламира, вика имала искуство со солен салеп и на телевизија, на видео, на ова, на она. Да, и дека рече дека може тоа е нејзини искуства, нели, да ги примени и во нашава кампања. Ја додуша за тоа прв па слушам, викам, кога се Северина на видеоклипчиња нешто голтала солен салеп, не ми текнуе, ама добро. Викам, не, зашо не и верувам, мислам. Така? Народе македонски, за какви идеи си ти? Дал го разбираш светов како поле за културен надпревар меѓу народите? Или го разбираш како гајде или кавал? Или како дудук? Како тебе, народ? Абе, Саш, зошто си го нарекуваш народот дудук? Па не е коректно еден водител да го навредува својот народ, не е коректно. Но понекогаш е необходно. Народ што дозволил на секој 30 метри да има казино, кладилница или продавница за пари во својата држава, а да нема фабрики, е дудук народ. Народ што дозволува годишно да му се исцицаат милиарда евра од коцкарниците, кладилниците и продавниците за пари, не е дудук, ами дудук пар екселанс. Ако на тоа се додадат и преку 400 милиони евра пари од камати на банките, околу 300 милиони евра неплатени од извршители, јасно е дека јажето
се стега околу вратот полекано здраво и прашање кога некој ќе го бутне столчето и ќе останеме да висиме ко колбаси. Еве вака да ве прашам. Нели на се се огледаме на американците како наши најголеми сојузници и пријатели? Не. Епа што мислите дека американците се глупи кога дозволиле коцкање само во Лас Вегас и Атлантик Сити на 300 милиони народ? Глупи се. Па не може ли тие да направат во секоја зграда казино и секоја сабајле на место да одат на хард ворк, правец у казиното позади темни стакла, влези у 7, излези у 5 поручек и како шо вели рекламата, кој игра, добива, си дојдеш дома со добиеното, ама не кажуваш што добиваш. Дека добиваш еден така подолг. Па откако ќе ја потрошиш платата, следува за штедата, па кој ќе ја спичкаш за штедата, ги коцкаш парите од децата, од мекици, што ти се, нели, од родендени. Па кога и нив ке ги прокоцкаш, се займиш кај пријатели, па кога ќе ги искоцкаш и тие пари, одиш право, продавницата за пари за бескаматен кредит, кој расте како квасец, и така се додека не ги продадеш колата, станот, златото од дома, не. Секој мора да учествува во таа златна милиарда, не се заебавате, греота се тие фирми. Па гледате дека постојано се закануваат дека ќе ги отпуштале тие 12.000 вработени, дека тие се приходна индустрија, дека се многу важни за стопанството. Да ви кажам нешто, вие сте важни само за себе, своите газди и ајдуциве на власта. Утре да ги отпуштат сите 12.000 вработени, ќе се вработат во КАМ и други маркети и ќе взимаат повисока плата. Во нормални смени нема да имаат работа со криминалци и коцкари, туку ќе се заебаваат со киселото млеко, дали му е помина дрокот, или со пензионерите, онака, дали нешто е поевтиното, денар или два. Поборувачката за работна сила во Македонија е огромна, а и вашата индустрија не е производствена ниту трговска. Вие не создавате вредност, кажано капиталистички, вие не сте ни услуга, немате ни производ. Вие не сте игри за забава, тоа се игриве на PlayStation. Вие сте коцкарници во кои луѓето што изгубиле надежта од власт и државата се надеваат на малку среќа, при тоа губејќи многу пари. Откако тоа ќе се случи, одат во продавницата за пари, да земат повторно пари со камата и да ги изгубат кај вас, губејќи она малку надеж што им преостанала. Ако кај вас се добиваше, вие немаше да работите, ќе затворевте. Ама кај вас се губи, добива тука и тамо некоја будала почетник, инаку како да објасниме она милиарда годишно што ви официјална заработка. И тоа е еден магичен круг, коцкарници, кладилници, продавници за пари. И по некоја чора пара тука, сиротиња, што ситно да си купи овој 3 за 100 чорапи. Хајде сега да ве цитирам вас. Замислете дека сте татко и сабајле тргате пешки на училиште со своето дете по партизански и налетувате на коцкарница. Од неја излегуваат некои спиени типови, пеплосани во фаците, крв во очите. Со празен поглед, ту. Демони излегуваат вака од нив. Демони! Со темни подочници во 7 часот. А малиот ваш ве прашува. Тато бе, шо е ова? Не сме училе за ова на училиште? А ти му одговараш, види сине, ова од кај што излегува Чичковците. Едно прекрасно место каде што луѓето играат и добиваат пари. И се забавуваат, гледаш колку им е забавно, колку срекни излегува надвор. А тоа демоните вака одека на рамења, вака им седат, вака. А тогаш малиот ви вика, а Чичковците, тато, добиле пари, сега ќе одат да ги однесат кај нивните деца. Нели, гледајќи ги Чичковците како пребираат по джебовите за да најдат ситно за автобус, ти подголтнуваш и сега немаш што да му кажеш на син ти, му велиш, сине, ајде да ти купам еден бурек со месо наму, а тој, не сакам бе тато, таму не е убав, земи ми од бурек чилницата кај кладилницата. Чути, викам, добре, барем бурек джијата останал до кладилницата. Аха, тикви шарени останал, затворил и тој бе. А од дуќанот го направиле продавница за пари. Дене, синко, ќе јадеш дури на ручек. Освен ако не сакаш пред да не викне мама на ручек, да пишеме по едно ливчеве дзволе, кецу, два, твенте, два од два, три плюс. Мислам, со тие парите што требаше бурек да купим, бурек и така нема, продавница ва затворена. А, сине, идеме.